Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Професоре, секоја приказна има свој крај. Оваа музичка приказна, да се запее и да се засвири, никогаш не е доста. Благодарам што бевте присутни во нашето друштво. Благодарам и на вас. И на вас, почитувани гледачи, до гледање, до наредната емисија. Наше задоволство е што бевте присутни во оваа музичка емисија.